На површина од 1800 метри квадратни, градскиот трговски центар во Скопје ќе добие зелен покрив. Овој проект, кој е финансиран од град Скопје, а е направен врз основа на меморандумот за соработка меѓу UNDP и градот, е во рамки на програмата Отпорно Скопје и ќе чини над 30 милиони денари. На покривот ќе бидат засадени 29 висококвалитетни дрвја и повеќе од 30 други видови садници. Ќе бидат поставени неколку водени зони во форма на фонтани и базени, монтажна бина, партерно шаховско поле, кафе-бар, како и модерна урбана опрема од клупи, корпи за отпадоци и паркинзи за велосипеди. Градскиот трговски центар е еден од символите на нашиот град. Вие знаете, веќе ја пуштивме пееска, направивме еден зид на графити, нешто што досега сме го немале. Еве, овдека го започнуваме зелениот кров со цел овој објект кој што го заштитивме од барокот, а кој што е символ на нашиот град, да добие што е можно поголема душа, да добие што е можно повеќе атрактивни содржини, за да стане повторно едно од главните свратилишта на Скопјани. Овој зелен кров значи дека ова место повеќе нема да биде едно од најтоплите места во Скопје, напротив, така ќе влијаеме на намалување на температурата глобална во нашиот град и од место кое што луѓето го избегнувале или не го ставале на својата мапа, ќе го направиме едно прекрасно катче во кое што заеднички ќе можеме да трошиме моменти од нашите животи. Постојниот претставник на UNDP појасни дека ова е нова технологија со што се дава осврт на новите опасности од климатските промени, односно топлотните бранови со кои Скопје е загрозено. Таа напомена дека е интересен фактот што летно време, кога температурата на градскиот плоштад е 27 степени, покривот на градскиот трговски центар е 37 целзиусови степени, што значи дека за 10 степени е повисока температурата. И додаде дека ова е еден проект со кој треба да се зголеми отпорноста на градот од климатските промени. This is a new technology. Ова е нова технологија со која што се дава осврт на новите опасности од климатските промени, а тоа се топлотните бранови под кои што е загрозено Скопје. Скорешното топлинско мапирање посочи дека оваа зграда е една од најжешките, најтоплите точки во центарот на Скопје. In the center of the Skopje. Во оваа фаза, заради материјалните можности на градот Скопје, ќе се прави зелен покрив само на делот од покривот што гледа кон градскиот плоштад. Постапката за избор на изведувачи ја спроведе UNDP, а е избран конзорциум од неколку градежни фирми, затоа што станува збор за комплексна градежна активност.